Мојата докторска дисертација беше на тема криминалитетот на жената во периодот од 2005 до 2015 година со посебен осврт на виктимолошките аспекти. Односно, работевме заедно со менторката и заедно со целата комисија жената во фокусот како криминалец. Односно, оној аспект кој што не е доволно разработен од криминолошката и кривично-правната сфера и дадовме една посебна нота заради тоа што допринесовме многу во кривично-правната и пенолошката мисла. Жената се разработуваше од аспект, значи, на сторител на кривични дела, меѓутоа многу поголем акцент беше ставено на незината претходна виктимизација како жртва на семено насилство и потоа незиното метаморфорзирање во сторител на кривични дела. Насловот на трудот е дизајн и перформанси на облека за специјална намена. Станува збор за една доста осетлива и комплицирана тема за која што досега не постоја доволен број на резултати, бидејќи сите истражувања поврзани со оваа тема носат ознака воена тајна, не е за јавно публикување, се сметаат за доста доверливи документи. Бидејќи истите ти имаат пред се дефанзивен карактер и служат да заштита не да уништат човечки животи, меѓутоа во воен конфликт се исто толку важни како и офанзивното оружје. Целта на докторскиот труд беше да се создаде еден нов, уникатен и современ модел на заштитен елек, кој што би ги задоволил потребите и предизвиците на еден современ војник во 21. век. Тоа значи дека моделот е модуларен, составен преку специјален систем на инсертирани кабли, кој што возможува лесно и брзо одстранување на облеката од телото на носителот за само неколку секунди. Па ако кај веќе постоечките конвенционални модели облеката се одстрануваше или елекот се одстрануваше од телото за неколку минути, сега тоа време го сведовме на само неколку секунди. Со тоа се надеваме дека дадовме еден огромен придонес во тоа што ќе го намалиме степенот на смртност кај војниците и полицијата кои што би били изложени на високоризични ситуации. И моето истражување офаќа теоретска и нумеричка анализа, проследена со експериментално испитување со цел за детекција на штетување и следење на состојбата на контуинирани витки, елементи со интегрирани површински пиезоелектрични претворувачи. Примената на моето истражување е толку поради тоа што денешните технички системи, покрај тоа што произлегуваат од технологии, задоволуваат високи стандарди, не може да се гарантира со сигурност дека ќе функционираат без при тоа да се појави оштетување или дефект, со самото тоа да се доведе во прашање функционалност или безбедност на истите. Па и од овде и придонесот на моето истражување тоа да структурите на еден начин бидат попаметни, односно интелигентни, каде што самостојно ќе ја дадат информацијата за состојбата. Добар ден. Пред се да кажам дека е навистина убаво чувството да бидеш промовиран и признаен во градот од кој што потекнуваме. Јас своето средно и основно образование го завршив во градот Штип, а и најголемиот дел од личните и професионалните ангажмани се повторно поврзани со овој град. Инаку докторската дисертација е на тема феноменолошки карактеристики на сексуалната злоупотреба на деца со посебен осврт на мерките за превенција, третман и заштита. Станува збор за особено актуелна тема од областта на казненото право, која што во последните неколку години, па и децении се наметна како исклучително сериозен предизвик, не само за научна, туку и за практична расправа и имплементација. А докторската дисертација ја пријавив во 2011 година, работев доста време, речи си 6 години, и истата беше одбранета пред неполни 2 месеци.